се бираат раси кои се генетски предиспонирани за вакво нешто. Значи, раси кои се создадени намерно од човекот за вакво нешто. Не е било кое куче. Значи, вие не можете да заимете кавалер Кинг Чарлз и да го ставите во ринг. Така, значи, направи баш драстична споредба, бидејќи има преку 400 и нешто раси признаени. Така да тоа се раси кои се специјално одгледувани, селектирани, создавани да имаат широки вилици, широки глави, јак загриз. Тој загриз кој ќе потисне, значи притисокот е многу јак, може да откине или дел од мускулатурата на другото куче. Они имаат компулсивност за борба, они имаат перзистентност во борбата. Значи тие се специјално дизајнирани, направени, селектирани борбени машини кои се тренираат да не запираат. Тој момент па го создал човекот, нели, со таа цел. Само од себе, нормално куче, или онакви какви што биле во дивината, не оделе до таа крајност и не се бореле меѓу себе, иако ние мислиме дека агресивноста е... луѓето погрешно сваќаат агресивноста кај кучињата, значи дека они само се напаѓаат едни со други, не се сакаат и се борат, и тоа се агресивни. Значи, кај нив е агресивноста последен ресурс за преживување, а не прва опција. Затоа што ниедно животно свесно, или во дивината збругаме, не би влетало во борба за да изискува да биде, да ризикува да биде повредено или да угине, нели? Така да, агресивноста кај животните е последна опција и алатка за преживување. А кај овие раси таа агресивност е ставена на прво место. Тие кучиња се под постојан стрес. Акутен, а потоа и хроничен. Значи, под постојано влијание на кортизол, хормонот на стрес. Таквиот стрес влие не само на имуниот систем на тоа животно, влие комплетно на целиот ендокрин систем и на целото тело. Значи, тоа животно, дури и да обстане, ќе настрада од некое пореметување на внатрешните органи. Ако физички нели не биде оштетено, да. Значи, тие кучиња ја губат и способноста да учат, тие кучиња ја губат способноста за рационално размислување кој инако ја има кај другите кучиња. Значи, буквално се машини направени, за жал, машини кои кога ќе ги стават во ринг, таа ситуација, тој стимул, таа околина, ги асоцира дека треба да го прават тоа, затоа што друго и нема, друг излез нема. И се принудени да го прават тоа што го прават.